Еве како што се договоривме, значи, со градоначалник и со Совет на општина Куманово, каде што е и усвоено, значи, од 1 јун да тече субвенционирање за стечени технолошки вишок работници, како и за социјалци, веќе отпочето, значи, субвенционирање, така што секој стечаен и технолошки вишок работник добива на куќна адреса решение, каде што се потврдува дека е субвенциониран од страна на општина Куманово. Значи, како што рековме, 900 денара субвенционирање иде за вода, а 300 денара за ѓубре. Или 1200 денара, каде што ќе се прибиваат и ќе се најде тај права сума, колку е за ѓубре, колку за вода. Значи, 1200 денара е субвенционирање на секој работник. Една благодарност, значи, до Совет на општина Куманово, благодарност до градоначалник на општина Куманово. За некога не е многу, за нас е многу, зашто не зимамо никакав динар. И тоа. Имате ли некои сознанија или претпоставки колку решенија до сега се добиени или? Па вака, ми излеговме со една бројка од 900, значи, стечени работници, технолошки вишок. Меѓутоа, уште тече пријавување на стечени технолошки вишок, така што веќе искочи една бројка над 1100 стечени технолошки вишок работници, каде не застана. Значи, уште се примаат документи за субвенционирање на овие лица. Така што немамо во моментот конечна бројка, зашто уште тече пријавување.